Što vkusno kad izgotvite danas? Pa vidite ovako, znači mi imamo za danas kada realizirame, odnosno vas gotvime, jedna pizza makedonska što je specijalitet od nacionalnih interesa. Što se ovdje po ta pizza? Moram javiti se na jednu kumanovsku pizzu da vi kažem, bro. I da, nije loša, vjerujte na pajra da vidim kakva pizza će vidat zadovoljni naši trivijači. I makedonska i kumanovska, gdje ja pogodim se o nešto iz njih. Može daj se luku. Najme. I prvi mislim da počnem se od doma. Kako treba da naši odbogat? Sjedna, crven, gore, da vidimo bojite na Makedoniju. Tvrda, jaka, golema, zelena piperka. Tako je, može da vidi i od pčinja. Ne mora da vidi od strunice, došlo da vidi od strunice. Zato je što strunička to je mnogo lud. Naši joj piperki se povali. Ovo je studeno barska po me. Može, a najdobro je da gledam je da ne vidi tamo od strana. Znači, zato je što je trebalo da pravimo kod strunica amsterdamska pizza. Onda se zadržimo na naše gozine. Zajedno, znači po to. Evo je kjevo nanesene pipirče, to je ovako. I go stavame i domatot. Evo. Stavame domat i na kraju kečapot. Ja ću ga napravo da bude u tip na kružan tok, da se vrti. Eto je tako. Ama u beskonečnost da se vrti, ne u mjestu. Eto je tako. Znači, kružnata forma je mnogo bitna. No mislim neka najbitno od sve. Е тоа дека треба сами да си ја правиме пицата. Не е важно да ја окружен или не. Битно е да не дозволиме други да ни ја прават пицата. Зарем не е така? Можеме да го утнеме рецептот, па да ја изпадне француска или американска. Најдобро е сами да си ја готвиме. Околу францускиот предлог веќе се откажавме од било што, па дури и од виното, ама затоа ќе одиме на варијанта македонска пица, која што е нешто најдобро во моментот. Токму така, и не само тоа, ние си имаме и македонски готва човека. Со сите рецепти што се потреби. Од 41 до 45 година, па нашите баби, нашите прабаби, сите готвеле од овој готва. Зошто и ние да не готвиме од таков готва? Зарем не? Ово е био, Бога ми, озбилјан готвач. Не е погрешија толку време за што се е во тие све и истераја до крај. Значи, Стево Карапанжа не му е био рамо. И се, изгора на све тоа и машин права. Значи, не ме ваја тоа личност. Што сакаме да кажеме за тестото? Исто така, готвено нашата баба, прабава, значи, погледнете. Најдобар квалитет на тесто. Да се држеме до традиционалните квалитети. Е, сега. Што можеме да кажеме друго? Значи, пицата, ваква каква што е, има да биде толку вкусна што сите ќе сакаат да ни ја изедат, што ви реко Блаже Борески. Но добро. Но чувајте го името, бидејќи тоа е најголемиот капитал. Сега го тоа е. Нашата пица е уникатна македонска. Па, нормално, и не само тоа, ние правиме и баници. Ние правиме баници за први мај, ќе сготвиме баница, ќе изнесеме некаде, ќе седнеме, ќе јадеме, ја јадеме се до 4 мај. 4 дена, значи. И толку сме добри, не би, шо планираме да отвориме и пица клуб. А после Великден ги 7 дена чуваме јајца, 8 ден салату правиме. Гледате, али кога ќе ја направиме пица, и толку ќе биде добро што можеме да правиме и маршал пица, не само македонска. И албанска и сите, ние правиме сега какви видови на пици, зашто не? Еве да кажеме албанската пица, тоа е многу интересно. Се става 25% јунешко мјасо, а сите мисла дека има 50%. И не само тоа, видете вака, значи, таа пицерија која ќе биде отворена, ќе има, значи, за сите вкусови, верувајте, со бесплатна достава. До сите градски, рурални места. Таа е мултиетничка пица. Мислам дека ќе биде исклучителна понуда на пазарот. Токму така, една од најдобрите. Во некои реони
Иако е бесплатна достава, може полесно да стигне, да кажеме, во октомвриска тој дел, затоа што таму е попроводно, нема толку авто. Додека ако падиме од кај пазарот, таму ќе биде многу позафркнато, затоа што имаме, да речеме, паркирани автомобили, каде што не може да направиме проводно спореди пајак службата. И като одиш, треба да ги пререкуеш. Треба да ги пререкуеш, значи, како да ви кажем, но ние ќе се потрудиме да стигнеме во право време. Зарем не е така? По-хумановски кажано и да погинеш, колко можеш ке се спасиш. Ете е така. И на крајот, како што е сготвена пицата, ја ставаме да се испече. Ја ќе го ставам на 300. А може би и на долги 500 целзиусови степени, како што се печела и порано македонската пица. Како и да е секогаш ке биде вкусна. Токму така. И на крајот пицата, можеме да ја изконзумираме и со турско кафе, и со бугарска ава, и со маслинки, грчки, и француско сирење, затоа што македонската пица, знаеме дека никогаш не може да оди кон. Ке биде највкусна во моје, во твоје и во наши кумани.